Од името на градоначалник функција, сакам на сите да ви заблагодарам за денешното одвоено време и прием на овој коктел. По обраќањето на претседателот на Советот, сакам да се благодарам прво на НИФ како тело највисоко во општината, во делот на советници и претседател на Совет, кој што менеджира со контрола на управувањето на градоначалникот и службите. Но прв се, сакам да ве повикам сите на едно единство, на едно нешто кое што мене ми исполнува, верувам дека и вие ќе го прифатите. Општина Кавадарци е транспарентна општина и е соединета со убав народ, со кавадарчани и луѓе кои што функционираат во општина Кавадарци. Да сватиме секоја функција дека е само менеджерска функција, и ако сватиме сите дека само ние менеджираме во даден период, во дадено време, без разлика на функцијата која што ја носиме, ние ќе имаме заеднички успех, непобедлив, и ќе бидеме на прво место. И ако се бореме Кавадарци да биде на прво место, моето мото е тоа, да сватиме дека менеджираме, менеджирајте за Кавадарци. А успехот личен, никој не може да ви го земе, а народот ќе награде. Тоа ми е само една порака вака до сите функционери во ова сала, до сите чинители на општеството, а покрај тоа би не би било скромен, би сакал да го пофалам и работењето во 22 година, начело со општина Кавадарци, со сите служби, јавните предпријатија, системот во делот на безбедноста, ОВР Кавадарци, обвинителство, правосудството, судството, комплетно сме град за пример, каде што работиве движат во законски регулативи, во законски рокови и сме пример за многу други градови. Многу градови потекнуваат и се мотив за други општини, па и на републичко ниво да бидат преземени од Кавадарци. Треба да спомниме дигитализацијата во судството, треба да ги спомниме кол-центрот на општина Кавадарци, треба да го спомниме функционирањето на целата општина и на јавните предпријатија. Општина Кавадарци е општина која што не е должна општина, јавните предпријатија кои што не се задолжени воопшто, што е редкост во Република Македонија. Тоа да не биде гордост, она што го кажав предходно дека ние менеджираме, а не функционираме, се додека така се понашаме, мислам дека ќе бидеме во таква кондиција. Така да посакувам со ум, разум и разбирање заеднички да одиме напред. Гордоста 22 година која што уште малку изминува, пред се јас ја носам како човек кој што по втор пат бев избран за градоначалник од жителите на општина Кавадарци со убедлива победа, а тоа само ми даде мотивација за да бидам поприземен и да можеме да направиме поубаво за Кавадарци. Кавадарци инфраструктурно е издигнато на високо ниво, во делот на културата се развива и ќе се развива, во делот на спортот сме коментирани пошироко од Република Македонија. Во делот на образованието веќе немаме образование кај што имаме дефицит во делот на основните потреби за образованието, дали е спорт или било што. Ни преостанува Кавадарци да го дигаме инфраструктурски, урбанистички, културно и да го сочуваме она што е изградено. Кавадарци е коментирана општина. Кавадарци е општина на секојдневно ниво каде што луѓето ни завидуваат во позитивна смисла. Да останеме така, а во 23-та година се што не е замислено, да не биде лесно остварливо, да сите програми на сите институции, сите програми на сите јавни и општински и државни институции бидат исполнети во позитивна смисла и нормално народот да биде посречен, стандардот на народот да биде на повисоко ниво. Би сакал сите желби кои ќе ги имате за 23-та година да ја бидат реалност и на професионален и на приватен план, а пред се успехот да биде заеднички. Продолжуваме со менеджирање, а не со функционирање, со отворени врати према граѓаните, за убаво Кавадарци и Кавадарци на прво место. И благодарам, среќна беречетна 23-та година. На здраве! Едно топло добре дојде во нашата и вашата општина, во храмот на демократијата, во општинската сала на коктелот, прославен за 2023 година. 2022 година, заедно со градоначалникот господинот Митко Јанчев и Советот на Општина Кавадарци, се трудевме да Општина Кавадарци го продолжи трендот на развој,
трендот на модерно, развојно, европско, урбано Кавадарци, пат кој е трасиран низ генерациите пред нас, а дај Боже, амане да биде и генерациите после нас. На сите присутни, на сите жители на Општина Кавадарци, од името на Советот на Општина Кавадарци, да му посакам среќни новогодишни и божишни празници, здравје, среќа, мир, хармонија, берикет на нив, на нивните фамилии, на жителите на Општина Кавадарци, да ја прославиме новогодишната ноќ и божишните празници во хармонија, дај Боже, без употреба на пиротехнички материјали и без употреба на насилни средства, за што ќе се погрижат лицата од ОВР Кавадарци, кои секогаш се на нивната висина на задачата, и сите заедно да ја поминеме во најдобри мисли и најдобри желби почетокот на 2023 година.